Рубин Трајковски, 30 години е дел од Прилепските мечкари. Тие ка сапската традиција ја негуваат скоро еден век. Со љубов ги изработуваат кожите во кои се облекуваат и касапските сурати зад кои се кријат членовите на оваа група. Порано, вели Трајковски, маските се изработуваа од сурова, а сега од полупреработена кожа и чинат најмалку 200 евра, но љубовта кон традиционалните вредности е најголема. Сурато наше, традиционален, се изработува од чоја, од пулејка, од рогови од стока, од јунешки рогови, од бравски, му се клава заби од дива свиња, опашки му се клава од јунци, од крави. Представува традиционална маска, незаменлива досега во Македонија и во Европа. Традиција останата, по некој сознание, аз кој што имам читано, од 1924 година со мали прекини, ама па е продолжено. За учество на овој и карневалите во странство има интерес меѓу прилепските мечкари, кои ги има 50, бидејќи половина и припаѓаат на ворошката група, а половина на групата од Рид. Традиционално на прочка, секој касапски и секој месарски дом е посетен. Се облекуваме во една куќа касапска и тргнуваме, ги каниме касапските куќи за на последен гравза во понеделнико, за на чист понеделник. Чистиот понеделник го правиме, едно речено за опростување на гревовите, дека се работи со стока, со крв, со колене, да си опростиме гревовите, ше уништуваме стоката. Мечкарите со нетрпение чекаат прочка, за да ги избркаат злите духови, да си побараат прошка меѓу себе, но и од Бога, за стоката што во текот на годината е колат. Среќни се, што тие се основата на карневалот во Прилеп, но се загрижени за еснафот, бидејќи касапскиот занает изумира, а месарскиот се зголемува.